Значи се беше дадено на вештачење и тој диктофон, а во вториот случај беше на телефон. Беше дадено во форензика, компјутерска форензика во рамките на МВР. Беше дадено вештачење. У ствари, тоа е, се вика екстрахирање на податоци. Така. Ние накратко го викаме вештачење. Точно се работи за екстрахирање на податоци. И потоа се анализира тие екстрахирани податоци. При што само немаме што званично донесена одлука и таа ќе биде објавено, од она што успев од тие анализи да го прочитам, дека се работи за повеќе разговори кои се на пример прекинат, па после друг разговор е продолжението. Лепени сечени би рекла. Не сакав така да се изразам. Но тоа е да, политичката тоа е... терминологија кај нас, веќе да, од домакин е термин. Да, така да и ќе се донесе резолуција за отфрлање на тие пријави.